Здраво, вие слушате радио канал 103, ова е емисијата ТВ 103 со своето 116-то издание. Ако минатата епизода на ТВ 103 беше посветена на турбулентниот живот на поп звездата во незавидна позиција од незината кариера и пијавици кои што нели ја обкружуваат во ТВ серијата The Idol, во оваа епизода ќе фрлиме поглед преку бината во публиката, односно во тврдокорните љубители кои се обседнати со нивните идоли до тој степен што ги сметаат за богови, а нивната музика како проповед за религијата која што ја шират и подготвени се да го дадат својот живот само за да бидат што е можно поблиску до изворот на светлината. Таков е случајот со Дре, која е млада девојка која раскрстува со здравиот разум и остава крвава трага позади себе во бегството од законот кој го прекршува за да биде со својата омилена музичка звезда, убивајќи го секој оној што противречи на незината слава. Пактот на следбенички кои се подготвени да го дадат животот за идолите се вика Сворм, што е всушност и називот на серијата за која ќе ви говорам во последната епизода на ТВ 103 за четвртата сезона. А на почетокот на емисијата имавте можност да слушнете две композиции од бендот кој што во есенскиот период ќе доаѓа во Македонија, односно ќе настапува во Младинскиот културен центар, станува збор за Villagers of Janina City, односно две композиции од нивниот сега веќе култен албум Age of Aquarius, издаден 2019 година за Mantra Records, тоа е издавачката куќа за која што издаваат по нивниот прв албум Риза и нивното EP издание кое што ја издадува помеѓу Риза и Age of Aquarius, односно станува збор за прогресивен рок н рол бенд кој што инкорпорира елементи од фолк рок влијанијата, односно покрај фолклорните елементи кои што се препознатливи за грчкиот мелости, имплементираат и елементи на пост-рок, на психоделичен рок и секако на стонер рок, со тоа што имавте можност на почетокот на емисијата да ја слушнете композицијата Welcome и Age of Aquarius, а во продолжение ќе ја слушнеме Millennium Blues пред да ја слушнете најавата за ТВ серијата Swarm. А доколку сакате да дознаете што треба да жртвувате за да се доближите до вашите идоли, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и магинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Ѓелески, а вие останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате радио канал 103, а ова е 116-тото издание на емисијата ТВ 103, која што е специализирана радио емисија за квалитетни и актуелни ТВ серии, а денес ќе ви говорам за Swarm, која што е американска комична хорор ТВ серија, создадена од страна на Janine Neighbors, која што претходно има работено на ТВ серијата Unreal, на Watchmen и на Atlanta, во соработка со Donald Glover, кој што го знаете и како Childish Gambino и како човекот кој што стои за ТВ серијата Atlanta, која што беше продуцирана за Amazon Prime. Е сега, ретко анализирам серии на Amazon Prime затоа што последната која што ја анализирав точно пред една година беше причина да ме да ми пратат опомена од Amazon пред исклучување на YouTube каналот на кој што ќе ги најдете сите епизоди на ТВ 103, затоа што не им се допаѓале фотографиите од серијата кои што ги објавив како промо материјал за емисијата, кои што беа искористени од Google Photos достапни од самата продукција, ама очигледно дека сакаат Amazon да го контролираат светот, па поради таа нивна желба да се мешаат во мојата уредувачка политика, не добија од мене ниту една промоција во текот на годината на нивните серии, а Amazon Prime воопшто немаат одреден стил, ниту став што да продуцираат, па затоа ги имитираат HBO и Netflix, за да бидат во игра. Иако знаеме дека примарно Prime не е наменет за како стриминг канал, туку за испораката на пратките на Amazon. Оваа година беа актуелни со The Power, Citadel, The Horror of Dolores Roach, комедиите Deadlock и I'm a Virgo, германската The Griffon, индиското Дјубре, која што може да го најдете на овој стриминг канал, јапонската Angel Flight, шпанските Club Hooligans и Чаворукос,
како што може да заклучите, продуцираат серии во земјите со најголем број на жители, што говори за популистичкото предимство и дефицитарна сингуларна визија која што ја немаат за водство од пласирање на тоа што треба да огледа народот, а не тоа што нему му е најудобно. Еден клиентелистички пристап кој секако дека им носи профит, но не им носи квалитет. А тој не се мери со пари. Во најава се ТВ сериите The Lost Flowers of Alice Hart, Harlan Coben's Shelter, Gen V од своја видна итерација од The Boys, потоа нови сезони на The Summer I Turned Pretty, The Wheel of Time, The Devils, Our Invincible, како и неанглиските Everybody Loves Diamonds, новела, потоа новите серии во најави Unnancy Boys, Blade Runner 2099, дограбувајќи се до правата за видеоигрите Fallout и God of War за сериализирање, и нека име со среќа што да ви кажам, ама некој што нема своја јас и го слави консензус од на толпата, како што е Amazon, не знам баш дали може да понуди квалитет, или па повремени проблесоци ќе бидат сериите како The Swarm, кои ќе одскокнат од севкупното производство кое што го има мануфактурирано од страна на Amazon. Да се навратиме на Swarm, која излезе во целост на 17 март оваа година, број 7 епизоди со време трајање од околу 30 на минути, што значи дека се гледа за 3,5 часа, може да се изгледа во едно седнување, како што јас преферирав, може да се преполовите во зависност од вашето време, како кое што ќе го дадете подеднако колку и еден просечен суперхеројски филм, само што нема да добиете шупливо действие еднодимензионални ликови како мачите во Хеланки кои што се борат со криминалот, ама некако не им оди во таа борба. Swarm го ја предводи Преце Дре, глумена од Доминик Фишбек, девојка која е обседната со поп-сензацијата Найджа, која што е составен дел од една база на фанови, која е буквализирана како рој на обожуватели, односно станува збор за кој го побиваат Преце и секој што ќе се обиде да каже нешто негативно за својата миленичка, со тоа што Дре буквално го сваќа тоа задолжение сериозно и го убива секој што ќе и се спротистави по мислењето, оставајќи плејада на мртви тела за себе и започнувајќи го роуд трипот за бегство низ сад. Доналд Гловер и во ригидниот аспект на снимање на тој ТВ формат успева да најде начин да стави авторски подпис на визуелен план, правејќи ја серијата филмична, постојано поигрувајќи си со чинителите од двете форми, коинцидирајќи со трета, односно естетиката на видеоспотовите, со оглед на тоа што славниот живот кој го порамнува Дре со реалноста, ја содржи оваа хиперстилизација. Дре е оддалечен од здраворазумието затоа што го губи допирот со реалноста во миговите кога ќе се исклучи и нејзиното јас и се вклучи девојката која бурно реагира ако сите околу неја не ја обожуваат земјата по која што гази славната пејачка, која што е калапирана померка на Бионсе и пред се животот на славните поп диви. Со тоа што Дре е лик кој што секогаш ќе биде аутсайдерот во околината, очајно ќе сака да припаѓа во неа со оглед на тоа што има преживеано и врсничко наследство во основно училиште и цел живот морала да се бори за и за кров над незината глава, меѓутоа и да биде сериозно сватена од околината, така што тоа овозможува да се направи оваа поделба во персоната која што се глуми во реалноста и во неа. Stung, Honey, Taste, Running Scared, Girl Bye, Falling Through the Cracks и Only God Makes Happy Endings се насловите на епизодите кои првите се околу вкусот на продуктите на пчелите и всушност јадењето на кое што се препушта Дре по убиствата, а потоа и бегството кога ќе се вкуси нели нектарот на самото одземање на животите. Доналд Гловер во февруари 2021 година склучи договор со Амазон за соработка за работниот наслов пред се на серијата кој што беше Hive. И ова е една од квалитетните ТВ серии која што
Исто како и Идол беше прикажана на фестивала од А категорија, пред да заврши на малите екрани, односно беше прикажана на South by Southwest на 10. март и е номинирана за Primetime Emmy и за што уште не во еден куп други категории за голем број на награди. Така што ќе видиме колкава слава ќе има оваа серија со оглед на тоа што е во категоријата на комедии, каде што си има силна конкуренција. Тука ќе направиме кратка музичка пауза и продолжуваме понатаму со преслушување на композиции од Villagers of Yanina City, односно ќе мешаме, нема да слушаме само од Age of Aquarius, ќе слушаме Father Son од овој албум, меѓутоа ќе се навратиме и на првиот нивен албум, од кој што ќе слушнеме Нова и кратката Scarves. Потоа ќе слушнеме едно интервју со Клои Бежу, која што ја глуми најдобрата пријателка и воопшто посвоената сестра на самата Дре и за незиниот пристап за изведбата на улогата во оваа серија. Така што уживајте со Village of Yanina City и потоа се враќам во етер да ви говорам за актерите и актерките кои што ја предводат оваа ТВ серија. Вие слушате радио канал 103, ова е емисијата ТВ 103 со своето 116-то издание, 30-та епизода во четвртата сезона на оваа емисија посветена на актуелни и квалитетни ТВ серии во која што ви говорам за ТВ серијата Swarm. Во вториот чин на овој преглед ќе говорам за актерите и актерките кои што ја предводат ТВ серијата, која што подлегнува на грбот на Доменик Фишбек, која што ви говорев во кога беше дискутирана ТВ серијата The Deuce, каде што таа е глуми. Исто така таа се појава во Judas and the Black Messiah во филмот. Как во оваа серија во Swarm ја глуми Андреа, односно Дре Грин, девојка која што има обсесија со Найджа, која што е светски позната поп звезда, која убива секој што се противи на незиното позитивно мнение кое што го има за Найджа и секој завршува на удар доколку не го дели со неа. Актерската изведба на Домени, која не знае во кој момент може да се оддалечи од разумот и да експлодира, одлично го долови конкретно во повеќе димензионалните аспекти на личноста која што ја поседува Дре. Напуштена како дете, има потреба да биде прифатена од околината во која и да е заедница. Станува еден вечен странец, еден талкач во сите друштва. Меѓутоа, од друга страна, неверодостојна е пред се секоја незина изјава, вклучувајќи и таа дека е растена на фарма, но е посвоена од страна пред се на фамилијата која што ја згрижува. Така што во дадени ситуации нема проблем да се префрли на јадење, конкретно на пита, по извршувањето на убиствата, оваа девојка која што е сексуално отворена на различните полови. Клои Бејли, таа е пејачка од реалноста, која што ја глуми Мариса Рис Джексон. Таа е всушност сестрата која што ја посвојува семејството на Мариса Дре, која што ќе биде една од која што ќе биде пронајдена мртва во незиниот кревет уште во првата епизода. Демсон Идрис е човекот кој што го знаете од Snowfall и Outside the Wire, тој глуми Калид, момчето на Мариса, кој не е померак на Дре. Покрај нив во серијата се појавува Дрори Калкин, кој што го знаете од долгокосиот Black Metalец во Lords of Chaos и го знаете во четвртото продолжение на филмскиот серијал Scream, тој го глуми Маркус, односно човек кој што Дре го среќава во клуб, со кој што оди дома, кој не може се воздржи да го зачува половиот орган во гаќите покрај неа. Керен Родригес, која што е знаете од Shining Girls и The Big Leap, ја глуми Ерика, таа што е пријателка и шеф всушност на Мариса. Потоа Перис Джексон, таа е ќерката од реалноста на Майкл Джексон, таа ја глуми Хейли, стриптизерка која што има насилно момче и која се вика Хелси, што укажува нели на незиниот наводен дворасизам. Со тоа што покрај неа во серијата се појавува X-Mayo, знаете, ја знаете од
Strangers од The Good Doctor, таа глуми Чикс, шефицата на Дре во стриптиз клубот, која исто така е и стриптизерка. Еткинс Естмонт од Inside Man, кој глуми Реджи, тоа е човекот кој што ја лови, кој што го лови Дре, кој што твита негативни работи за Мариса и за Найджа, така што нему му се одмаздува поради неговите искажани ставови самата Дре. Потоа Байрон Бауерс, кој што го знаеме од Ерик Андре Шоу, тој глуми Джордж, човекот кој што Дре го користи за да се сближи до Найджа. Стивен Гловер, односно постариот брат на Доналд Гловер, го глуми Кеше, тој е раперот и сопруг на Найджа, своевиден пастиш на Джей-Зи, работен по негов калап. Потоа ја имаме и Били Айлиш, добро познатата пејачка, која што ја глуми Ева, односно таа е лидер на култот за зајакнување на жената, што го што пред се ја зема Дре под нејзина закрила на среде Одисејата, за да ја злоупотреби за проширување и глорификација на нејзиниот култ. Потоа Кейтлин Шил, таа ја знаете од актерка од хорорите Your Next и VHS, глуми во ТВ серијата House of Cards, таа ја глуми Крикет, девојката која што и нуди на Дре место за престој за време на Бонару, односно престојот Бонару. Потоа ја имаме Викторија Блейд како Селем, Леон, кој што глуми во The Temptations, тој го глуми Харис, односно родениот татко на Мариса, кој што ја обвинува Дре за незината смрт. Потоа во серијата се појавува и Рики Томсон, кој го знаете од Форсом, тој го глуми Кени, човек кој што работи во продавница за поправка на телефони во Хјустон, кој одбива да го поправи телефонот на Мариса за Дре. Секако се појава тука и Хедер Алиша Симс во улога на Лорета Грин, таа е детективката од реалниот свет, која што почнува да се почнува да ги поврзува убиствата кои што има заедничка нишка, која што ги остава за себе Дре. Сите жртви дека има навредено пред се суперзвездата, се една база, се разбира од базата на обожувателки на социјалните мрежи и доаѓа самата Лорета до тој заклучок и влегува во трага на Дре. Таа е антитежата која што ќе се обиде да ја зарови и се разбира на крајот се појавува Рашида и нејзиното семејство, односно Рашида ја глуми Кирси Клемонс од Dope и од Neighbors 2, таа е дипломирана студентка која што се влюбува во неа Дре. Незината мајка ја глуми Кри Самер и незинјот татко Норм Луис, а покрај нив во серијата се појавува и Ниринси Браун, која што ја глуми Найджа, односно таа е поп звездата која што е идолизирана од страна на Дре. Тука ќе правиме една кратка музичка пауза со тоа што се префрлуваме на втората дискографија која што денес ќе ја преслушуваме, на уште еден бенд кој што доаѓа во рамките на нашата држава во овој есенски период, а тоа е Naxatras, уште еден грчки бенд со тоа што станува збор за психоделичен рок-н-рол бенд со влијание од стонер рок сферата, со тоа што овие момци кои што доаѓаат од Солун се во рамниште на Restoned, значи преферираат повеќе инструментални композиции каде што доминира нивното музичарење, со тоа што ќе имаме можност да слушнеме најпрви од првите нивни два албуми и на крајот на емисијата од третиот и четвртиот албум, со тоа што првиот албум ќе слушнеме Sun is Burning и Downer, блузерска творба, и ќе се префрлиме на Proxima Centauri од вториот албум кој што ќе имате може да слушнете во продолжение на емисијата, како и една кратко интервју со музичката звезда која што на сите многу добро ви е позната, која е составен дел од актерската ТВ серија. На крајот на емисијата ќе ви говорам и за различните спецификации на кои што подлегнуваат сите ТВ серии кои се анализирани во рамките на емисијата ТВ 103, тако ќе биде случајот и со The Swarm. Уживајте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е 116-тото издание на емисијата ТВ 103, односно специализирана радио емисија за актуелни квалитетни ТВ серии, последното издание за четвртата сезона, а за самиот крај на емисијата, последниот чин, ќе ви говорам за различните спецификации на кои што
подлегнува ТВ-серијата Swarm, која што нема најава, меѓутоа има место на кое што се појавува титул картата насреде сцена, со оглед на тоа што ова се сепак 30 минутни епизоди, се избегнува процесот на ставање на најава за да се искористи максимално време трајањето кое што се има на располагање во една епизода. Режисери на оваа серија се разбира дека е еден од нив и Доналд Гловер, кој што продуцентот и сценаристот на оваа ТВ серија, која што го снима пилотот, и тој дава назнаки како да изгледа една епизода од Swarm, кај што се зала всушност првиот удар за ликвидирање на ликовите, кои што ги следат понатаму Адама Ебо, кој што работи на финалето, Ибра Акек од Атланта и се разбира братот на Доналд Стивен, кои се менуваат нели локациите кај што се одвива овој road trip, така што разноврсноста е добро дојдена во пристапите кои што ги имаат Second Unit, дури и продуцентот Алекс Сор, со кој што сум правил интервју во минатото за неговите хорор остварувања. Музиката ја работи Майкл Узобуру, кој што става музички кратки винјети во молчаливите сцени кај што Дре го премолчува гневот, но кога ќе слушнете Рој, знаете што всушност следува и е една своевидна најава за насилството кое што ќе го изведе. Донос сними дури и EP издание со дела на Найджа во соработка со Кирби. Покрај нив употребена е музика на огромен број на модерни и култни артисти, значи од Ерика Баду и Саза, од Старата Гарда до Аша Путли, Стив Нокс, Лери Грем, Ками, Моли Луис, Вагабон, Амилкар Гибс, така што има огромен број на имиња од модерната хип-хоп, R&B и поп сцена на денешницата кои што се инволвирани во музиката на самиот саундтрак на серијата. Поглед на сценографијата, самото бегство возможува различни домови да бидат опфатени за снимање на епизодите, до стадионите, нели, кои што настапуваат самата самата поп звезда. Во контекст на фотографијата, Дрю Данијелс и Габриел Патај се директорите на фотографија, кои што снимаат ригидно од најтесните аспекти, од дури користат 1.33 наспроти 1, 1.66 наспроти 1, но се интензивираат боите на снимката за да се долови до екстрема погледот на светот на Дре, да се замелуши кога ќе се помеша со фантазијата, така што доста филмски решенија има во серијата од страна на снимателите. Монтажата ја работат Шеридан Сотело, Али Гриер, Френки Гутман, кои што успеваат да набијат доволно драматурско дездвие во тие 30 на минути и да не остават со прашање, нели, што ќе се случи со Древо наредната епизода. Поглед на костимографијата и шминката, имаме модерно доба наспроти флешбеците од 90-тите. Голем дел е всушност имено модерно доба, така што и костимите се од денес, со тоа што си има посебна униформа во стриптиз клубовите, се разбира, а Дреја крати низината коса и го менува пред се препознатливиот имидж, за да не биде уловен од страна на законот и има ликови кои што, нели, се своевидни мейкап артисти, кои што имаат допир до светот на славните. Нема надприродни елементи, освен самото полудување и халуцинациите, ако ги земеме предвид на Дре. Но поглед на хуморот, има хумор во ситуациите во кои што се затекнува самата Дре, ама има стриптизерки, има еротика, со тоа што, иако серијата има простор за повеќе од овие елементи, меѓутоа започнува дури серијата со сексуална сцена во која што Мариса има однос со незиниот дечко, кој што го гледа, кој што ја гледа Дре како ги гледа нив двајца, така што не е имуна на еротика и не е имуна на хумор во кој што после едно крвно убиство може да си се почасти со некоја си благо самата Дре. Поглед на ефектите ги има во изобилие, има доста крв за бришење од страна на Дре, има бодежи, има удари по тело, така што хорор елементите се интензивирани. Флешбек има во самото детство на Дре, има халуцинација во секој момент која таа се оддалечува од реалноста и прогонета е во низините кошмари, што се значајни чинители во рамките на јазикот кој што се употребува во хорор жанрот. Со оглед на тоа што жанровски ова е хорор комедија, пред се како таква е дефиниран. Англиски јазик се говори во неа, а
погледнат на остатоците, се извинува, многу доцна се инволвира детективката и не наоѓа доволно голем отпор Треза да биде загрозен низиниот живот и да не може да убива каде сака и кого сака без последици. Прогонот нели не е доволен, потребна е и антитежа да има, а неа ја многу доцна се појавува во оваа серија. Треба да биде екстремна серијата и тоа многу повеќе од тоа што е. Поглед на континуитетот на епизодите, задржани со оглед на тоа што се кратки фрагменти од целосната слика за Дре и зошто е таа таква, со тоа што прекрасно решение е предпоследната епизода, да биде една true crime мокументаристика со изјава на Гловер дека ќе снима серија за Дре, што е еден вешт постмодерен потфат пред се. Поглед на градењето на ликовите, фокусот е централниот лик на Дре, кај што сите други ги се само попадни станици во низиниот живот во надолна линија. Поглед на аналогијата, мислам дека Der Fan е најдобриот филм за како една директна аналогија, ако веќе Perfect Blue не го земеме во рамките на анимираниот филм, и пред се животот кој што се портретира на Beyoncé и Jay-Z во една фикциона форма. Слични серии, секако дека најдобра аналогија се повлекува со The Idol, потоа тука ги имате Lovecraft Country, Dem, Atlanta, The Outsider, Yellow Jackets, Archive 81, Hannibal, Penny Dreadful, The Returned, Blackspot, Lizzie's Story, Brand New Cherry Flavor, Black Summer, The Order и American Horror Story пред се. Односно серии кои што имаат назначени хорор елементи, а секако имате и бројни ТВ серии кои што се поигруваат помеѓу хорор и комедија, секако дека Ash vs. Evil Dead може би е најизвиканата која што најдобра ја реализира оваа комбинација помеѓу овие две форми. Меѓутоа, тука може да се земе, односно овие два жанрови, тука може да се земе и Stand vs. Evil како една од нив. Поглед на атмосферата, таа е стравична и комична, гледливоста загарантирана и убедливоста секако дека е постигната. Поглед на епилогот, откако Дре ќе оди кај родителите на девојка и Рашида, која и купува во дадена ситуација билетин за Најджа, а на Рашида тоа воопшто не и се допаѓа, заради тоа што ја мрази Најджа како артистка, која што со незиниот излив на омраза си ја запечатува судбината со незините негативни коментари, кои што се разбира дека се на место со оглед на тоа што Дре не може да ја плати киријата, а парите ги троши на овие карти кои што вредат илјадници долари. Меѓутоа, тоа ќе ја мотивира Дре да го даја увија низината девојка и пред се, кога ќе се обиде да оди на концертот, да го сотре тапкарошот и се разбира дека ќе дојде до момент да се искачи на бината со Најджа и да биде прибрана во лимузината. Е, сега, дали е случувањето по давењето на Рашида фантазија на Дре или стварност, Најджа во која што ќе знае која е убиката и што направила за неа и прашања, се прашања пред секој што Доналд ќе ги остави за вас по серијата. Јас гласам дека сето ова е фантазмагорија со тоа што порамнети се лицата на Најджа и Мариса и незината грижа на совест која што предосна се јавува, сметајќи дека конечно се реобединети преку ликот на Најджа пред се, кој што морфира во незината сестра. Евалуацијата 8 од 10 е оценката од моја страна, а во поглед на продолжение не би требало да го има, освен ако не му падне некоја си лудорија на Доналд. Ама мислам дека си го постигна преминот на невидливата граница на замисливото и постоечкото во представата која што си ја прави за себе Дре, така што нема потреба да ја гледаме по затвори или па под закрила на звездата, ако воопшто е вистини, нели, последниот кадар. Меѓутоа, мислам дека е затворена оваа ТВ серија, која што заедно со останатите 115 епизоди на ТВ 103 ќе може да ги пронајдете на YouTube каналот на Златко Ѓерецки, каде што се наоѓаат исто така и епизоди од другата моја емисија, односно Данса Макабре, која што може да слушате секоја среда по 22 часот на канал 103, како и веб-серијата Видеологија, во која што ги рецензирам актуелните филмски остварувања, која што исто така се наоѓа на мојот YouTube канал. Исто така дел од епизодите на ТВ 103 може да најдете и на каналот на Mixcloud. Вие за самиот крај
да не заборавам, ќе имате можност да слушнете композиции од третиот и четвртиот албум на Naxatras, односно ќе слушнеме инструменталната on the Silver Line и ќе завршиме со Reflection, односно Birth, првата композиција која што го отвора четвртиот нивен албум. Вие го слушавте 116-тото издание на емисијата ТВ 103 со Златко Ѓерески, кај што детално ја анализирав првата сезона од ТВ серијата Swarm. ТВ 103 е уникатен сигнал кој се појава секој четврток нова фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ серии. Ви благодарам за 4 годишното оддавање на внимание на оваа емисија, во која се обидувам да ги промовирам квалитетните ТВ серии и ветувам дека нема да го злоупотребам вашето внимание и во текот на петтата сезона. До наредното издание, гледајте ТВ серии и останете вклучени. Чао, чао.